Здраво на сите и добро дојдовте во моето ново видео. Денеска, како што гледате, не правам никакво гейминг видео, не правам никакво, она, како видео на шега, не правам никакво видео. Денеска јас се откажувам од YouTube. Значи, моментално е 4:49 и јас дојдов до одлука дека треба да се откажам од YouTube и се надевам дека дел од вас успеав да го насмеам и дел од вас уживаа во мојот контент. Не беше нешто смешен, ама сепак имам едно видео тука што е смешно и едно видео тука што е смешно. Мојата одлука да се откажам од YouTube беше поради тоа што имам проблеми, имам, као, главата ми е полна, имам 25.000 субскрајбери и едва и имам као 100 views нешто. И имам многу прашања као како имаш 25.000 субскрајбери, едва имаш 100 views, као да не ги купе субскрајберите и такви работи, ама во главно јас ги добив субскрајберите со шорт видеа, затоа што порано правев шорт видеа, пуштав, имав едно видео 15 милиони views, 23.000 субскрајбери собрав од него. Не ми беа ни еден субскрајбер купено. Еве го тука тоа шорт видео и еве тука дека не се купени субскрајберите, дека сите се само од viewсо. И се надевам дека уживавте во мојот контент во наредниве неколку месеци. Пазон, еднаш месечно пуштав видео, ама пробував да бидам почест и почесто да пуштам видеа и почесто да го планирам времето за да стримам, за да снимам. Исто и така на TikTok пуштав неколку стримови, додека ме немаше на YouTube, бев 7 дена на екскурзија и бев многу подалеку од YouTube и се надевам дека, како што кажав, дел од вас успеав да насмеам, го направив дено и уживавте во мојот контент и се надевам дека некогаш ќе се вратам. Че мојата конечна одлука сѐ уште не е донесена, ама во главно имам премногу причини зашто да се откажам, а немам ни една зашто да продолжам. И се надевам дека уживавте во мојот контент и се гледаме некогаш ако се вратам. Бидете поздравени и се гледаме.